Пратениците ке размислат уште малку околу тоа за кого треба да важи законот што неодамна го донесоа со консензус, односно кому треба да биде покачена платата во Министерството за финансии. Парадоксално, автентичното толкување кое го побара пратеникот од Дуи Бедри Фазли, неговиот сопартиец вице-премиерот Артан Груби го протолкува во корист на министерот од нивната партија, кој тврдеше дека изгласаното покачување на платите важи само за вработените во секторот што работи на изготвување и извршување на буџетот, а не и во целото министерство. На ова реагираше опозицијата која побара прекин на седницата што беше исторено. Не може да дадеме ние согласност на едно вакво шверцерско протнување на закон. И треба да заборавите дека се она што не ви се допаѓа, можете вака да го шверцувате во собранието. Се знае како се носат измени на закон. Многу пати имало позитивни мислења дека треба да биде дадено автентично толкување, а извештајот што излегол од нашата комисија бил спротивен и обратно. Оттаму, значи, не се преодицираат никакви заклучоци. Денеска и Сојузот на синдикати на Македонија предупреди дека пратениците ќе направат кривично дело доколку го амнестираат министерот и неговиот избор да не го почитува законот. Најавија кривични пријави за Бесими и за сите вклучени во, како што велат, извртувањето на законот што сами го донесоа. Доколку го менуваат ставот од денес до утре за платите на работниците кое се нивно право утврдено со закон, кому му е доверена државната каса? Дали тоа значи дека некои министри се над законите, а некои пратеници не се ништо повеќе од аминџии на политиките на тие министри? Синдикатот на вработените во Министерството за финансии пак најави генерален штрајк. Ова е огромен скандал за очите на јавноста, без консултации со вработените и синдикатите, сакаат да го скратат оно покачување што законски ни следува на сите вработени во Министерството. Законот за буџетите е еден од редките закони што беше консензуално изгласан од сите политички партии.